За успешно реализирани проекти, Мировниот корпус на Кочанското основно училиште Раде Кратовче му подари неколку електронски уреди. Тука сум веќе една година и ќе бидам тука за една уште година. Ние добивме еден проектор, три бели табли и уште еден принтер. Изминатиов период, училиштето заедно со волонтерите од Мировниот корпус работеа на реализација на програмата за развој на наставата по англиски јазик, што е особено значајно за овдешните педагози. Патот до успехот, всушност, до крајниот резултат, сето тоа дружење, пријателството и соработката се бесценети и јас се надевам за понатамошна соработка и сакам да изразам целата благодарност од мене и од името на сите мои колеги. Активноста на Американскиот мировен корпус во Кочани, која трае повеќе години, се оценува како успешна, особено во делот на соработката со образовните институции. Огромна благодарност на нашата волонтерка од Мировниот корпус Речел за нејзината успешна, ефикасна и со ентузијазам работа што ја врши во нашето училиште, секојдневно со нашите наставници по англиски јазик. Претходно волонтерите на Мировниот корпус беа ангажирани во локалната самоуправа и во Здружението за лица со инвалидитет Мобилност.